За лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски до вчера штетниот договор со Бугарија стана пријателски, па дури и прозборе на бугарски на средбата со бугарскиот премиер Бојко Борисов на состанокот на сестринските партии во Загреб. Претседателот на најголемата опозициска партија до вчера остро го критикуваше договорот за добрососедство, дека со ставање потпис на овој договор се губат историјата, идентитетот и македонскиот јазик. Во овој договор имаме срамна формулација за дефинирање на македонскиот јазик, немаме симетрија на правата и обврските, што значи дека договорот не е еквивалентен. Со договорот не се дефинира македонскиот народ како реална и идентитетска посебност, а Зоран Заев срамно и недостојно се откажува од грижата на македонското национално малцинство. Договорот предвидува опасна можност за промена на македонските учебници и останатите идентитетски обележја. Вие подкрепяте ли договора за добросъседството меѓу Българија и вече Северна Македонија? Сѐ што може да биде позитивно и за двете страни, за двата части, и за едни и за други части, и за Македонија и за Българија, ние подкрепяме. И тука исто така не треба да има дилема. Во кампањата што минатата година ја водеше ВМРО-ДПМНЕ за зачувување на идентитетот на македонскиот народ се организираа протести пред владата, пред собранието, во кои лидерот Мицкоски велеше дека е човек со образ и промена на устав и пазарење со национални интереси нема да прифати. И како човек многу тешко ми паѓа кога гледам овие денови како некој друг кој е власт во оваа наша убава земја се игра со достоинството на сите и ја распродава честа како на пазар. Она што е на сите и што ни припаѓа на сите, го продава многу ефтино. Иако тоа е бесценето. На видеоканалот на партијата ВМРО-ДПМНЕ има и видео со делови од изјави на бугарски политичари, во кое опозицијската партија им праќа порака на граѓаните зошто е против договорот кој според нив е штетен за македонскиот народ и нација. Еве што потпиша СДСМ со Бугарија. Во денешната изјава пак Мицковски не одговори јасно дали сѐ уште стои на ставот. Нашиот став е познат, тој е непроменет, многу пати повторен во минатото и како политичка партија и како ВМРО-ДПМНЕ. Она што беше моја изјава, која што ја рефлектирав вчера, беше дека ВМРО-ДПМНЕ и јас лично поддржувам сѐ што е добро и за Македонија и за Бугарија. Вие подкрепяте ли договора за добросъседството меѓу Българија и вече Северна Македонија? Сѐ што може да биде позитивно и за двете страни, за двата части, и за едни и за други части, и за Македонија и за Българија, ние подкрепяме. И тука исто така не треба да има дилема.